Добро, дечки се снима. Ако некој има против нешто да каже против снимањето, го молам сега да каже. Во наредниве 3 секунди, значи нема. Добро, Не. фала ви многу на сите. Повели Драган, денеска ни е според програма некои методики, нешто што е битно за добар учител и нешто што е интересно да поминеме еден дел од оваа проблематика, најмногу низ наши искуства. А во вториот дел и во оноку време кога ќе ни остане, ќе споделиме некои видеа да можеме да ги повториме основните ликови уште еднаш преку видеа. Океј, Драган, повели. Добро. Дечки, здраво на сите, сега не знам дали се гледаме, се слушаме, мислам дека сме окей. Кире, фала прво за само извинете ме. Види кода. Фала на сите за присуството. Моментално, значи денеска темата на тоа што би требало да го поминеме е начинот на тоа како учиме и како ги предаваме работите што треба да го кои се предмет на часот. Самото подучување на возење сноуборд можеме да го поделиме на 3 дела. Битно е да го разделиме моментот дека секогаш, значи буквално секогаш треба да бидеме свесни што и како правиме со учениците. Треба да бидеме свесни дека се она што ние го правиме длабоко се рефлектира на луѓето кои што учат и дека самиот ученик е одраз на учителот. Ќе видите понатаму маца Кире ќе збори маца поише за таа психологија самата на учењето. Јас ќе ви раскажам маца поише во однос на подучувањето на самата методика околу подучувањето на возење сноуборд. Самиот тек на учењето се трудиме да го поделиме на 3 дела, кои што генерално се јасно ограничени помеѓу себе, значи не се гледаме некако да не се мешаат. Тоа значи дека би требало да ги поминеме еден по ред во точно определен редослед, точно да знаеме што ќе постигнеме со нив и што ќе постигнеме со нив. Само малку извинете. Извинете, некоја деливери во 7:10, не знам што е работа. Значи самата, како што реков, самиот тек на учењето можеме да го поделиме на 3 дела. Првиот дел е уводот, вториот дел е самиот фактички предмет на подучувањето и третиот дел е заклучокот, односно самари на учењето. Првиот дел, односно уводот во учењето, е многу битен во самиот процес на подучувањето, затоа што тоа е оној иницијален дел кога се запознаваме со ученикот, кога го воспоставуваме првиот контакт и првиот впечаток кај ученикот, каде што стекнуваме некоја, да кажам, представа и наша за ученикот, односно за неговите способности, за неговите цели, за неговите афинитети, како и воспоставување на некаква слика кај ученикот за нашата фигура, односно за нашата улога во самиот процес. Фала. Самиот контакт би можеле да го започнеме со некаква серија на уводни прашања, кои што обично ги работиме. Во принцип, едноставни прашања, кои што би требале да не опуштат малце во комуникацијата, да дознаеме од каде човекот што работи, ученикот, дали ученик, дали е вработен, дали има некој друго занимање и така натаму. Кои би биле неговите хоби, кои би биле некои карактеристики, не знам, срамежлив, не знам, немирен, не знам, љубопитен и така натаму, што би можеле да ги искористиме во тоа како ја формулираме самата обука подоцна и како се поставуваме на ученикот. Ова е многу битно за да, според нашето искуство и според условите на
на теренот, односно условите на личноста која го учуваме, го прилагодиме нашето учење кон тоа што и како предаваме, но во исто време да ги сетираме очекувањата на ученикот, што би сакал, односно колку далеку би сакал да стигне во одреден број на часови и како да ги менаџираме тие очекувања. Има една изрека дека многу е подобро да се постигне пореална цел и таа да се достигне, отколку да се постави нереална цел и таа цел да биде недостижна, односно да не се постигне и тоа да донесе до разочарување на ученикот. У принцип, главната цел на се во ова е кроз низ една безбедна и низ една забавна обука да се постигне усовршување на условите што ги има ученикот. И сега, прво кога ќе се сретнеме со ученикот, треба да видиме некои објективни услови кои што се наоѓаат во самиот процес на изучувањето, односно колку време имаме, каков е изборот со кој што располагаме, и каков е изборот на терен со кој што располагаме, односно кај може да ја вршиме обуката. Некои генерални способности на ученикот, знаете, повеќе подвижен, помалку подвижен, гиблив, ајде да кажам, компјутерско дете или така натака. Понатаму временските услови, бројот на учениците со кои што работиме, какви се исто така желбите на ученикот, пошто тоа спаѓа во некои објективни. Значи не зависат од нас тие да речем услови кои што се наметнуваат. Затоа има една акроним SMART цели, значи секоја цел треба да биде едноставна, значи не може да не биде денеска целта да бидеме најдобри во карфинг, пошто нема начин како да го измериме тоа. Мора да имаме нешто што е едноставно мерливо, нешто што е да речем reachable, односно што може да се достигне во зададеното време, и нешто што е опипливо. Значи точно да знаеме што е, тоа е на англиски е tangible зборот, на македонски не знам, баш е опипливо можеби зборот. Значи самиот ученик да има идеја што и како му се случува и што ќе добие од таа обука. Исто така, покрај овие работи мора да се придржуваме низ самата таа обука, треба да се придржуваме низ 3 принципи кои што се, односно се 4, кои што би требало да ги инкорпорираме во нашата обука, а тоа се принципите на постепеност. Значи, не можете некого да учите да скока без да знае да оди. Не можете некого да учите да трча без да знае да оди. Така, значи, прво треба да учите да трча, па тек после тоа да оди. Потоа, нашиот пристап да биде соодветно избран за степенот на познавање и самите услови кои што степенот на познавање на ученикот и самите услови кои што владеат на теренот. И исто така безбедноста да биде на највисоко можно ниво. Јас би ја ставил дури и прво безбедноста. Значи прво треба да вратиме жив и здрав ученикот назад во базата. Она учењето е опционално, ама да речем безбедноста ни е задолжителна во секој момент. Значи со ова доаѓаме до да речем до крајот на групата на уводот, во кој што целта ни е, како што кажа, да ги одредиме субјективните, да ги одредиме објективните услови кои што владеат на часот, да поставиме цели и да поразговараме со ученикот за тие цели и за тоа што и како ќе постигнеме. Дали има некој прашање до тука? Добро, не знам, нешто, како ви се чини овој дел? Супер се. Некој пример да даете? Поимано? Некој да сака нешто да убаци? Добро, Драган, повели. Да. Значи, оној вториот дел кој што го спомнав пред малку, тоа е фактички самата кор на обучувањето, односно самата наставна цел која што би сакале да ја постигнеме во текот на обуката. Што значи тоа, ако денес имаме основен завој, значи тука би спаѓал, односно во телото
во корот на обуката би спаѓала обуката за основен завој. Како би се одвивало некоја, да речем, методика, некој тип на настаните, е најпрво на ученикот да му објасниме што е целта на вежбата, како ќе го изведеме тоа, што ќе постигнеме и кои се нашите очекувања со него. Значи денеска ви кажав дека целта на часот е да биде да се запознаеме со методиката на обучување. Целта е да се запознаете со таа методика, а начинот е оваа презентација која што имаме денеска, односно некој да речем конципиран метод, односно обука која што ја држиме во моментот. Исто така и на терен ви кажав, значи прво објаснуваме што и како ќе научиме, што и како ќе постигнеме, избегнуваме сложени термини, избегнуваме комплицирани работи и така натаму, значи одиме на симпл ствари, едноставни и ствари што се reachable за учениците. Вториот чекор би било некоја физичка демонстрација на самата вежба. Значи учителот ја демонстрира вежбата, го покажува основниот завој или што и да е предметот на обуката. Третиот дел веќе само да спомена, во овој дел најмногу се трудиме, фактички во демонстрацијата, споменавме на претходните часови, значи се трудиме да претеруваме, се трудиме што е можно повеќе да претеруваме во самото покажување, за да може ученикот да прифати барем делот од тоа. Типичен пример ви она вертикално движење, накрекнување и станување кај основен завој или кај брз завој. Значи ние се трудиме да одиме од 0 до 100, за да ученикот оди од 30 до 60 или така некако, за да отприлики он ептен биде видливо тоа што сакаме да го направиме. Значи тоа е основната цел на демонстрацијата. Следниот чекор би бил да самиот ученик проба да ја имитира вежбата, односно да го имитира учителот. Самиот принцип е follow me, copy me. Значи дали ако е група сите одат позади учителот и се обидуваат да го направат тоа што тој го направил, доколку е индивидуални часови, значи ученикот се спушта, дава знак, учителот се спушта, дава знак и ученикот се обидува да го направи истото. Со тоа имаме поголем или помал успех, значи во зависност од самиот степен на обученост и на ability на ученикот, до одредена мерка успева, понатаму применуваме вежби. Значи, детектираме некои помалку успешни елементи, секогаш наоѓаме начин како да го искомуницираме тоа. Значи, избегнуваме комуникација како глупси, не те бива, не можеш ова, не знаеш ова и така натаму. Значи, секогаш имаме некоја сендвич конструкција, значи, ова беше добро, ова беше лошо, ова беше добро. Значи, му кажувате две добри работи и една лоша работа и му кажувате наредно на тоа да се фокусира, за да го подобри фактички впечатокот. Ова не настанува одеднаш, настанува со време, значи самиот процес трпи повторување, одреден број на пати, во зависност од самата да речем способност на ученикот. Целта е да се постигне еден степен на рутина, односно самиот ученик да за што пократко време ги совлада покретите така да тие не му представуваат мислено действие, туку да му представуваат рутина. Што значи тоа? Многу е потешко кога човекот мисли на одредени работи, значи раката горе, раката на страна и така натаму, отколку кога тие работи ќе влезат во рутина, што викам. Ова е особено изразено кај деца. Ќе приметите кога ќе подучувате деца, значи кај нив е многу полесно да се постапува по одредени грешки што ги имаат, затоа што самите деца немаат претходно научени работи за многу делови, за многу позиции на телото, за многу фактички
не знам како да кажам, вродени или научени рефлекси и кај нив многу полесно се исправаат тие грешки. Како за илустрација, кај возрастен човек може да мисли на една работа, најчесто на една работа. Значи, ако му кажете дека колкот му е погрешно наместен, раката му е повисоко и ногата е влечена внатре, тој може да замисли само, може да работи на коригирање само на ногата или само на колкот. А кај дете, например, доколку му кажете на сите овие 3 вежби, детето се дешава да во исто повторување успее да ги коригира и 3 вежби. Само затоа што нема некој сет на вродени движење или сет на да речем на условно кажано погрешно научени држање на телото. Ова бара одреден начин да се стигне оваа рутина, бара и некој начин на утврдување. Како го постигаме тоа? Значи, најчесто со промена на теренот или со промена на условите. Еден начин е да го стесните, односно расширите ходникот на кој што ходникот или патеката на која што изведуваме вежбата. Друга работа е да го промените скилитот, нагибот, не знам, мутаваноста или така натаму, нешто што би било малку позахтевно за учениците. Или пак да наметнете некој ограничување на движењето. Какво ограничување, например, рацете позади грб или рацете на одреден дел од телото, на коленици, не знам, на везови и така натаму. Што ќе добијат некоја и сигурност и како што кажав, им влезе во рутина, не ќе да размислуваат повеќе на таквата изведба на работиве. Некоја, да речем исто така, дел што се препорачува е проверување на напредокот. За да самите клиенти, односно ученици, бидат повеќе инволвирани во вежбата и да видат повеќе, да речем, повеќе желни да научат нешто повеќе. Згодно е да направиме некаква видеодемонстрација. Кај возрастни, например, е позгодно со некој снимање со мобилен телефон или со камера или со GoPro, каде што јасно им кажувате на грешките кои што ги имаат, кажувате што се очекува од нив и го повторувате процесот на учење, додека децата малце нема страпење да го гледаат тоа, да памтат така натаму, поготово ако се работи во група, па таму е позгодно да на некој начин се направи групно надпреварување, односно самите тие да кажат што мислат за изведбата на другите, да одберат, не знам, дете со најголем напредок, да одберат најдобар, не знам, фронтсайд завој, најдобар бексайд завој и така натаму. Значи со тоа ќе поттикнете некаква компетитивност меѓу децата, ќе обезбедите да маце повеќе се дружат и маце повеќе се залагаат за тоа што го прават. Значи со ваквото, да речем, со ова проверување на напредокот, може да го направите на крајот на денот, на крајот на вежбата, на крајот на периодот, условно кажем, ако се 2 последни дела, или по ваш избор, кога сметате дека е окей, веќе го завршуваме оној главниот дел на учењето или јадрото на учењето и ни останува уште третиот дел, односно тоа е заклучокот или самари на самиот ден, час, период или како и да сте веќе договорени со учениците, односно што ни беше целта, дали ја постигнавме таа одредена цел, што им се допаѓало најмногу, што би сакале повторно да прават, што не би сакале повторно да прават, што им представува некоја потешкотија, што им се не знам, кои се омилените помагала за да стигнат. Ќе видите дека децата сакаат да прекористат снежни топки, се малку и така натаму. Возрастните па се некако поише склони према палки, према нешто за што може да се, према што може да се сигурни, али у принцип сите си имаат своји фаворити и некако од искуство ќе видите што и како влечат. Згодни прашања се, ако имате прилика, што ви поновиле, што ви направиле повторно, као што кажав, која беше интересна вежба, што не би направиле повторно. И така натаму, уште една многу битна работа е самото тоа
на крај ги прашате што очекуваат од наредниот чекор. Што очекува, дали го добија, дали го постигнаа својата цел во овој чекор и некакво нормално очекување. Згодни прашања биле што очекуваш да научиш утре, што очекуваш да научиш до крајот на неделата, кај се гледаш во сноубордов после, не знам, 4-5 дена учење, што мислиш за твојот прогрес според групата, подобар од, полош од и така натаму, да добијат некоја реална представа за тоа каде се и што може да очекуваат понатамошното учење. Уште еднаш би напоменал дека нашиот метод директно се гледа кај учениците. Значи, ако не е пристапот добар, ќе имаме заинтересирани ученици и ученици што се враќаат на обука, тоа е до некаде и целта да не се изгуби ученикот, односно да не се изгуби мотивацијата на некого да научи нов скил. Не истичувајте и можноста да мечот на скиловите на ученикот и на учителот не е секогаш најдобро избран, односно да едноставно не кликаат, дали според односот, дали според степенот на скил кој што го имаат и ученикот и учителот, гледајте да не го пропуштите ученикот, туку предложете друг учител, предложете поинаков пристап, не знам, ако е група, онда индивидуално, ако е индивидуално на група, али главната цел е да не се откажуваат луѓето од учењето, него да продолжат со учењето сноуборд и евентуално да се вратат кај нас во некој подоснежен период. Со ова фактички го заокружуваме делот на методиката, односно што и како учиме и како го правиме тоа конкретно. Се изназборев. Прашање? Hvala, Dragan. Може да прашам нешто? Може. Во поглед на носење на скили на учениците и во поглед на да ги научиш како да го користат скиливтот, некои инструкции, некои финти да речеме? Филип, моментално тоа не се тоа се вежби кои што може да ги земеме малку покасно. Моментално тоа не е дел од фактички предметот на денешнава дискусија е методиката. Како некого да научиме нешто. Значи не е акцент на нештото, него како да го научиме нешто. Значи методиката. Околу вежбите, мислам дека ќе споделиме со вас, има неколку работи кои што може да се пробаат. Поддршка од посилен учител кој што може до некаде да го извлече на скилит. Симулација на скилит, значи празна кодва па тегнење по рамен, па подосна и малце по стрмен скилит. Движење со една нога, распределување правилно на тежината на сноубордот, како фактички симулација на возењето на скилит, симулација на иницијален пуш што го добива кога ќе застане на скилит и така натаму. Отприлика тие се вежбите. Ја мислам дека со некоја од групиве и ова го дискутиравме баш за како да се качи на скилифт и така. Финтите исто ги причавме форите како што Да, дека не знам, првиот тој пушап во моментот треба да биде малце навален како на скијање на вода и така натаму. Добро, Драган, јас тука додадов уште у презентацијава која што ќе ми испратам покасно на дечките, дека, не знам, завиде се 10 фис правила, тука се малце анимирани, можеби и малце по-нејасни се на сликиве, пошто се мали сликички и така натаму. Но ја на брзинка би прошол низ нив, затоа што стварно секој инструктор треба нон-стоп да ги знае и така да се однесува. Дечки, чисто, окей, само една секунда. Значи, у принцип, во секој регулирано скијалиште постојат сет на правила кои што треба да се почитуваат. Пак ќе кажам, во принцип, секогаш се применуваат најрестриктивните правила. Ова се правила на ФИС, кои што ги препорачува за безбедно скијање во скијалиштата и надвор од нив. Самиот центар може да предвидува и построги правила од ова. Значи, наша задача е како учители да се фактички
да се прилагодиме кој најрестриктивниот сет на правила кои што ги има дали скијалиштето, дали ФИС, дали нашата организација и по нив да работиме. Секогаш фатете дека односно безбедноста е на прво место. Ви кажав, значи не е крај на светот ако го донесеме човекот ненаучен, пошто не секој може да научи, не секој во даденото време може да научи. Не сме го имале тој случај, ама пак е да оставам простор да се случи и таква работа. Али дека ученикот мораме да го донесеме безбеден назад во базата е мандатори. Поготово, па ќе кажам поготово кога се работи за деца. Никој нема да ви прости доколку неговото дете биде повредено, исплашено или на некој начин вознемирано во тоа што го правило ден. Значи, учењето треба да биде продуктивно и пред се безбедно. Ова се тие правила кои што обезбедуваат на некој генерален начин да го постигнеме тоа. Значи, ќе видите, респект за другите, контрола на брзината, правилата на патот што ги гледате, односно таблите и така натаму, маркирани зони, не знам, качување нагоре, спуштање надолу, застанување на стазите и така натаму, Кира ќе ви ги обясни покасно. Ама во принцип гледајте да останете вие безбедни и да остане безбеден вашиот ученик. Тоа е основната и примарна цел на секој учење пред да се почне. Океј. Фала, Кире. Фала, Драган. Дечки, некој сака нешто да сподели, некој тука искуство свое од, не знам, непочитување, од необележаност на нашите скијалишта, од, не знам, од некои ствари и така натаму. Тука правило број 10 е идентификација, тоа кај нас се уште го нема, ама тоа правило значи дека доколку дојде ски патрола, вие сте должни да се идентификувате. Например, нас тоа ни се случува често. Во Пампорово имаме некои специјални дозволи дека можеме да водиме групи. Кога ќе дојде ски патрола, ние сме должни да ја покажеме таа и секој скијалиште си има некои своји правила кои што си се штитат, да речеме, да не работат странски инструктори, да не доаѓаат луѓе без лиценци и така натаму. Некој друг нешто да сака? Тука имам некој за застанување на стаза. Ова стварно секој треба да го знае. Ја би сакал некој од тие што обновуваат, пошто ова мислам дека сме го работеле и на повеќе, и не само на овие семинари, и на семинарите кои што беа во Жабљак, а има тука луѓе што беа и на Жабљак. Некој да се уклучи да не смени ако сака малце да влезе. Барем едно правило, не знам. Претицање имаш како да избераш патека, имаш кога влегуваш на стаза што треба да направиш. Да се движиш нагоре по стазата пешки. Може ја да кажам? Може со задоволство. Искуство ако, значи ова од искуство како ски патрола. Мора да се застанува на страна. Значи на краевите на стазите тоа правило мора да се почитува според мене највеќе, затоа што не може да се застане буквално на средина или било каде да ти текне. И на пат, значи при било каков пат повреда или било што, ако е многу сериозна повреда, да, во ред. Као не е проблем, ама за било и тогаш да се обезбеди над патеката, дали со прекрстување на ски, дали со сноуборд да се стави знак. Било каков друг пат, за било каков друг пат кога се случува, кога не е сериозен, кога нема некаква повреда или било што, да не се седи и да не се мисли 2 дена, чекај сега, вака така. Седи, мисли, не е проблем, само на страна. Тоа е, за мене тоа е најглавното правило, искрено. Има едно место кога си на страна не си безбеден. Како? Има едно место кога ќе застанеш и си на страна, ама пак не си безбеден. Покрај ски лифт? Многу близко до ски лифт, да, имавме една страшна повреда. Прво да го искоментирам ова, и на Галички ски лифт се случува да еден од нашиве дечки стои на 2-3 метри, тоа не баш толку близко до ски лифт. И скијач се пушта, ја држи котвата во рака и тегне десно во страна. Тегнејќи десно во страна му поминува преку коленото и му претолкава по секотино со кантот под колено да доаѓа, среќа беше дебелко детенце,
сега инструктор и да го пресече едно 2-3 сантима, значи така да му виси убаво кожиче тука под панталони, под све. Втора повреда на жолтиот скилифт, многу незгодна, девојче која што седи само што се пуштило од скилифтот, другиот од оздоле ја пушта котвата и котвата со делот кој што е крајот на тибарот, на долниот, ја удира директно во око, носи и каци ночари, ма го пробива и едва и го спасуваат окото. Така да тие моменти се многу битни за да вие како инструктор ги малце порано да се случи несреќата ги превенирате. Ако застане, тоа е и за ски патролата, значи боле да го превенираат отколку да интервенираат на несреќа. Пред моментот да се случи несреќата, кога ќе видите дека се случува нешто, тоа е обично работа на спасители и на некои спасители на плажа и на базен и на патролата во Мавро, исто така вие треба да бидете дел од таа приказка, значи како инструктори мора да ви бидат јасни тие делови кои што се опасни и да ги замолите луѓето да се тргнат. Се случи пред некоја година, верувајте ми, јас уште некој, не знам точно со кој од нашите инструктори, спасувавме луѓе по стаза. Стазата во еден момент од денот се заледи и стана како бетонска плоча. Луѓето не можеа ни на нозе да се симнат до доле. Среќа, ја бев со ски тој ден, имав доста добри кантои, земав 2-3 пара ски, луѓето ајде у страна, скрос да се спуштаат полека. Ке се вратам на уште еднаш на прашањето. Дали има некое место, Филип, до тебе, кај што си на страна, не си безбеден, а не е скилифт и жичара? Мислам дека го покажа ти приеска ако со прелапот. Да. Значи, ако имаме благ терен, а потоа имаме стрмнина, значи избегнувајте во тие тука први 3, 4, 5, 10 метри да бидете, пошто од благиот дел луѓето кога се залетаат, после не гледаат доле што се случува. Океј, тоа беше тој дел. Јас ќе продолжам со мојот дел, ако сте окей со тоа, па после некое време да даеме пауза. Сега е 7:39. Да тераме уште една тема да поминеме, па да дадеме, ако може, пауза. Окей? Да. Да. Ја тука гледам еден мал дел од вас, не можам сите да ве гледам, но стварно би ве замолил да се вклучите и да коментирате и од ваши искуства. Имаме луѓе кои што се од патрола, имаме луѓе кои што веќе долго време се занимаваат со сноуборд. За некои од нив знам дека имале собствени искуства и добри и не толку добри. Така што ве молам стварно да се вклучите, или ако нешто не ви е јасно, или ако нешто сакате да збориме поише, стварно да влезете и да има малце подобар фидбек. Прво да ви кажам дека овие видеа кои што ги снимаме, повеќето се наоѓаат на има канал Маис на YouTube и одат таму. Вчера имавме со скијачите едно многу интересно од професор Илијан Клинчаров, кој што ова го предава на факултет, нормално е на едно малце повисоко ниво, не прошета, не извозен из темава за методика и за тоа каков фидбек треба да очекуваме и од учениците и ние да даваме. Како стварно, како вистински уметник, ја уживав во предавањето, може да го видите на YouTube, со се срце ви го препорачал. Таму има и некои други видеа, веројатно ќе биде таму ставено и ова денешно видео. Мојот дел е за одличен инструктор. Сакам да ви кажам дека еден дел од работата што не ви се представи веројатно првиот пат е дека во Софија имам магистрирано на спортска психологија. Основната професија ми е дека сум психолог, значи дипломиран психолог овде во Македонија на нашиот универзитет Свети Кирил и Методи, а спортска психологија магистрира во Софија на нивниот НСА, значи тоа е спортска академија. И кога завршен испит имаше, значи кога завршија студиите, прашањето кое што го добив беше кои се улогите на тренер. Беше многу едноставно прашање, стварно се спремав многу, имаше многу детали и така натаму. Сакам исто така да ви кажам дека и вие целава материја ја знаете и верувајте што и да кажете, ако има смисла, одговорот ќе биде точен и ве охрабрувам дека ќе бидете добри инструктори и дека ќе можете добро да одговорите, само се сконцентрирате. Се обидуваме цело време да ви ја дадеме суштината, значи на кои делови да се осврнете и за секој лик, посебно за секој дел, за секој лекција, да речеме и ова еден дел од обуката,
само треба да ја пратите структурата, тоа многу ќе ви олесни за можете да давате добри одговори. И не само одговори, туку ева јас денес искрено малце помалце се спремав за ова предавање и на брзина го прочитав она што е во скриптата. Кога сме кај скриптата, многу јако се расплинувам, но кога сме кај скриптата, направени се копиите, фала Верче. Верче ги однесе во една копирница на Елена и дадов, тоа што треба да ги даде уште на некој. Кај мене имаше 3-4 копии за тие што се пријавија, така да слободно јавете ми се и ќе се договориме каде да ги земете. Ова ви треба, бидејќи следниот час ќе треба вие да ги објаснувате ликовите. За тоа како ќе биде, ќе се договориме, ќе се поделиме во групи во понеделник и среда, за да можеме да сите да поминете во процесот. Тоа е, значи, тоа е дел од испитот. Добро е што сега не споделивме со вас. Вчера имавме информација од влада дека ќе ги пуштат ски центрите и тоа е добра работа, значи ќе имаме и практичен дел на терен на Мавро. Значи центарот е избран, датумот не. Ќе видиме како ќе се одвива ситуацијата, ќе гледаме во првиот момент кога ќе може, значи да ја фатиме пред почеток на сезоната, за да можеме да го завршиме малце практично и таму практично да видиме кој што како умее, кој што како ќе научи во тие неколку дена и нормално кој како ќе положи. Океј. Прашањето, значи, во Софија ми беше кои се улогите на тренер и верувајте ми и на добар тренер, јас изнаредив све што ми текна на памет. Тоа беше тотално без ограничување. Дека како тренер ние, како инструктор, кога водиме деца, сме почнувајќи од готвачи, од родители, од возачи, значи тие влегуваат во комбе, се возат со нас, од доктори, некакви, не сме правите доктори, од осигурителни агенти, кај што ги советуваме за осигурување и верувајте ми све што ќе ви текне. Па до едукатори за сексуално образование. Не знам како тие да ги кажеме, нели? Идат разноразни годишни возрасти, повели Филип, дај убаци се ако се. Значи ќе иде ова на YouTube предпоставувам, така да. Да, нема проблем, па да, не само што иде у YouTube, него и родителите многу јасно знаат дека ние разговараме отворено и многу полесно им е многу полесно ни е нам да разговараме за тие работи, него ли на родителите. Зашто родителите многу често ни се многу благодарни, верувајте ми. Да. И тоа во не вулгарни, него во детали, со објаснување како се случува бременост, како се превенира бременост и така натаму. Децата ги носиме на кампови нормално идат и да се заљубат. Има и акција, после таа акција, нели, да нема реакција. Гледаме како тоа да го средиме. Океј, добро. Значи, одличниот инструктор, јас не се држам многу до темава која што ми е, меѓутоа тука се наведени повеќе работи од бојата на гласот, битен на погледот, нормално. Преку сите овие, да речеме, некои не многу освестени работи, вие стекнувате, значи, вие се стекнувате со доверба кај вашиот клиент, дете, ученик или било како. Ако ми верувате, се уште, еве и за ова предавање, значи, јас лично чувствував возбуда, дека треба да се случи, да почнеме, дека тоа е некако вид на трема, која што не би рекол дека е трема, но е возбуда. И се додека тоа го има, треба да го правиме ова. Исто така и со вас. Се додека вие се чувствувате интересно, дека ви убаво, дека не го правите тоа исклучиво за пари, тоа ќе го правите на многу подобар начин. Не викам дека не се важни парите, нормално, за да потоа ќе имаме еден дел кај што ќе учиме како се задржуваат учениците, меѓутоа сакам да ви кажам дека најбитно е да го правите со љубов, дека нема да може да издржите нити долго, нити да бидете успешен доколку немате љубов кон оваа. Сето тоа, вашиот говор на телото, многу лесно го оддава. Сега можеме да даваме примери како говорот на телото, ако е, не знам, од фаќање на телефон додека он ви зборува, од израз на лице, како го гледате, дали заинтересирано, дали не, каде го гледате, погледот. Затоа се сите овие тука наведени делови, воодушевеност или досадно. Многу јасно ќе ве прочитаат децата дали ви е досадно со нив или дали ви е интересно. Значи,
дали сте премногу критички настроени, дали имате начин како да ги мотивирате. И наискрено тука има некои луѓе кои што доста долго се со мене, на пример, рече тебе те гледам, сигурно тука Даме, Софи и така натаму. Некоја истрошеност се чувствува, се јавува и затоа е многу добро што вака млада екипа влегува во оваа приказка, затоа што таа сигурно ќе донесе еден свој бран. И многу ми е криво што Бојан Андонов не е тука, но стварно сакам да го пофалам дека он внесува еден свој мотив во однос на научење на децава, нели, музика и така натаму. Ова тука сме ставиле наше доцни или сме точно на време, исто покажува дали некој го цениш, дали не. Сега Мавро тука може да биде објективна и субјективна причината. Мавро многу често знае да се заглави паркинг, многу често знае да се направи голем ред на двосет и така натаму. Меѓутоа тоа вие како инструктор треба да го знаете. Ако бидете вие на време, пошто вие треба повеќе да знаете и да предвидувате од вашите клиенти, така што советувајте ги да дојдат на време, да дојдат порано да извадат карти кога нема гужва, извадете вие за нив и така натаму. Овде има 3 точки. Значи секој може нешто да додаде и да каже нешто ако сака, што би значило да биде добар инструктор. Ја Врче, тебе те споминјам неколку пати, ама некако фидбек за тоа како се случуваат работите во пракса би било интересно да чуеме. Па мислам дека си кажа општо ти, тоа делот со способност да мотивираме е доста битен, ако мене ме прашуваш. И тоа со досадата дека ако луѓето гледаат дека не ти е убаво, односно дека ти е досадно да го правиш тоа, нема сакаат да го прават тоа, дека енергијата се пренесува, се осеќа. И особено деца на енергија мора да има, зашо? Мола? Особено деца не можеш да излажеш. Нема шанса. И убава енергија, позитивна енергија, пошто како што спомнавме се неколку пати, прво битно да не е убаво, а после мислам да сме сигурни да не е убаво, ама многу е важно да им убаво и на нив и на нас. Да го осеќаат тоа. Јас денеска во канцеларија во скијачка федерација поминав многу долго со Иван Лесевски, тој е една легенда во нашето скијање, алпски тренер по алпско скијање кој што сега е во пензија. И многу интересен момент, да речеме, како кликна нешто за мене, некоја во 98 или 97 година, тука негде тие години, значи пред 2000-те. Една моја пријателка, ние бевме сместени во ски школа, тогаш беше онаа стара ски школа и Иван Лесевски влегува со една екипа деца. Јас тогаш на почеток, без никаква лиценца, без ништо, едноставно само се грижев, Марче тука он може да потврди или да негира, таа една екипа, не знам, Марко Ленчевски, Бокса, Ацки Стефан и така натаму, беа во нашиот клуб и јас без никој не ми даде некакво обелестување, значи само сакав да се дружам поише со нив и така натаму. И влегувам јас во ски школа и таа една моја пријателка, сега да не именувам, значи ми вика, бе Кире, знаеш ли како влегува Иван, го гледам со деца, влегува шти после во вакво и се замислам како ти после 20 години исто како Иван действуваш, работиш, носиш деца и така натаму. И знаете, тоа и денеска ми звони во глава. Денеска со истиот човек имавме муабет на истава тема. Не е за ова, нашо, како јас сум се измотивирал да влезам во целава приказка, но имавме како е одличен инструктор, што тоа значи. И првата негова реченица беше, значи многу инструктори има што многу сакаат да теоретизираат и да зборат. И се случува да ги нареди децата во една линија и да збори 5 сати, они се смрзнуваат, не пробуваат и на крај не ни научуваат. Значи, вика и добар инструктор е оној кој што треба да ги види недостатоците, кој што ги има детето, без разлика дали се работи за почетник или се работи за надпреден, и не да му објаснува ногата напред, ногата горе, доле телото, но да му објасни, да му даде вежба со која што он ќе ја коригира таа негова слабост. Значи, на ученикот. Значи, ова е многу интересно да го запамтите. И стварно, тоа е нешто што е многу битно. Мислам, и ние се трудиме. Вие ако им објаснувате, и тоа трае многу дугачко, они седат, па кој слуша, кој не слуша, кој му се спие, кој не спие од вечерта. Че многу е битно да пробуваат, според мене. Исто така. Така да тоа е поздрав еден од Иван и ја би поминал исто и понатаму. Сега имам едно многу интересно видео и ќе сакам вие да го коментирате. Значи, ова е наш пријател, се работи за алпско скијање
малци да разбиеме досада и ќе одиме после на пауза. Кире, баш така, сакав само да додам, значи, не Да. знам колку го спомнам, мислам дека не го спомнам. Баш ова кој што го кажа. Гледате дека нешто не оди, гледате дека покушаваат 100 пати, гледате дека се успани и немотивирани, направите пауза, направите игра, носете ги на сталверет. Носете ги Вера ја носевме на хамбургер. Тоа поприлично добро влијаеше на нејзиното расположение. Ајде, ќе ја прекитам ова. Во едно од следните точки баш овдека баш поред крига е да не се истакнуваат негативните. Но се ние сме тука во една друга година и така натаму. Добро, ова видео само ќе го пуштам, се и очекувам коментари. Значи јас сум го крстил баланс. Така што сакам да ви покажам да видите на што се однесува овој баланс. Станува збор за скијачот во плава јакна, може да слушате и звук. Ова се смее снимател. Инаку снимател... јас го зезнав, се извинувам. Инаку снимателот е девојка негова, која што е ски инструктор од Австрија. Па сега така малку има да дам. Се обрнете внимание на скијачот во плавата јакна. Ајде тихо! Добро, фала ви. Јас стварно пред да направиме пауза би сакал да искоментираме нешто, што мислите, зашто сум ви го пуштил видео, што е интересно во целаа приказка за нас. Тихо. Значи ова е тишка, само да ти кажам, Верче, го знаеш ти тишка. Добро. Кој е пристапот овде? Кој е пристапот овде? Па, тука збориме сега за психологија, како за пристапот или за неговото... За како сакаш збори, ти оставаме ова отворена тема, на која што можеш да се изразиш како... Ама он не слуша дека она му се смее, така што тоа не може да влијае на него. Што него намалува фактот дека она му се смее. Него намалува, ама он е многу далеку, ја тоа го размислив, он е многу далеку, не може да слуша дека она му се смее. Ама да, ако она му се смее, тоа не е добро, пошто така само го демотивира и првиот и вториот пат. Добро. Ама сигурно ќе го поврне видеото да го види под... Како? Владо? Како? Кажи. Викам, нема врска дали му се смее или не му се смее, дали он далеку или... Па, според мене е битна... Стопирам видео. Кире, не се слушаме со ова сега, Кире. Океј, Владо, извини уште еднаш, повтори. Ме слушате? Да, сега те... Нема слушате? Те слушаме, повели, имаше проблем да иде и видеото и ти. Викам дека Ај па. Учи нешто. преместам друга сова секунда. Поклони се и почна. Ако сака некој друг меѓувреме слободно, нема врска, слободна е темава. Може јас да кажам? Може. Па според мене е битна позитивата кој што се дешава во самиот момент што женската го снима типот што скија
се смее и има некоја хармонија на некој начин од текот на обуката. Според мене тоа е дисхармонија, нема тука никаква хармонија. Некој да го руга, некој кој е почетник, нема хармонично ништо. Вака, Па ја не гледам ругање. Тука гледаме различни перцепции за согледуваме. Добро. Добро, па затоа е и баланс крстено, не е дека он треба да балансира, него затоа баш и гледаме. Ова е негова девојка која што се смее, меѓутоа тоа не е некое ругање, напротив, мислам дека е сакав да покажам дека ние често, а и доста од вас се наловија, дека влегуваме у целава приказка, нели таа инструктор и сега требаше да вика долна скија, не го пушта, гледа дека е безбедна стаза, некоја тука жута бела, и му се смее, меѓутоа и му го охрабрува, ми кај де тихо, дека не е единствено нешто што постои на скијањево да влегуваме во техника. Тоа како инструктори многу често знаеме да го направиме, дури, мислам, не дури, него ми се случува многу често мене, ми се случува и на нашите инструктори. Овде сакав да ви покажам дека еден баланс од другиот аспект, дека они се на скијање, се уживаат, па те не е нешто страшно, се контролирано е, безбеден е, не е дека ќе се утепа, си се смеат, си уживаат. Така да тој баланс некако сакав да го доловам и не знам дали ви го доловив. Може само да кажам. Кажи. Тој баланс ама треба да се има предвид за секој индивидуално технички гледање. Нели, не може со секој да се смееме, не може на секој да му се смееме, не може на секој да му викаме или било што. Овде е добро добро е овој коментар. Овде се работи за дечко и девојка, ја може тоа баш и не ви кажав. Малце сакав и да ве наведам дека е таа австријски инструктор, знаете, малце па да некој помисли нешто дека треба да биде кој знае колку перфектно и така натаму. Овдека се работи за дечко и девојка кои што не се никаква обука, значи си се само на скијање и си уживаат. Мислата ми избега малце. Идејата ми беше дека често знаеме да се осврнеме само на техника и при тоа да изгубиме осет за тоа кај сме, дека сме на планина, дека е убав чист воздух, дека треба да ги потсетиме, знаеш, видете кај сте. Погледнете се себе си како би се виделе вие понатаму, како би се виделе да скијате многу добро, да уживате, да ги потикнете дека они може да бидат тоа, дека треба само да се фокусираат и не знам, една дефиниција за концентрација е дека треба да бидат опуштени и да внимаваат. Ако им даете таква мотивација, сигурно дека полесно ќе одете низ процесот на учење. Ајде да направиме една пауза од 3 минути. Може ја да се надоврзам? Може, поели. Па со самото тоа што инструкторот го снима клиентот, доведе до тоа дека има некаква блискост помеѓу нив двајца, така што има некоја хемија на некој начин што може да се дозволи да се насме према клиентот. Во овој случај има поише што можеш да се замислиш. Сигурно да. Да бидеме малци безобразни, окей, тоа сигурно да, но една од работите исто денеска што ја дискутиравме, не сум знаел, например Анте Костелич во еден дел од обуката не дозволувал да го снимаат, да се снима Ивица Костелич, вика што он ќе се види, он ќе знае дека тоа тука ногата не ја става, нема шанси, вика тоа, значи исто тука треба да се балансира помеѓу тоа колку ученикот има фидбек кон тоа дали го прави нешто добро или не го прави. Се има некој таму, ќе видите ако го гледа некој од вас предавањето дека има некој нови апликации со притисок на уложките у кондурите, па тие ви даваат колку тежина треба на долна на горна скија и притисок во даден момент. Тоа се некои модерни технологии кои што помагат, меѓутоа да се види секако е добро. Затоа ставаме ние да се види како изгледа. Сигурно они и кога ќе се видат ќе си мислат, па јас сум Марсел Хиршер или сум не знам Шон Вајт. Не разбирате во однос на тоа дека они се гледаат себе си супер дека се. Значи нема да имаат баш перцепција. Затоа ви кажувам, тие вежби кои што ќе ги дадете вие како инструктор се најважната работа. Ајде пауза 2-3 минути, ве молам, па после се коментари. 8 сата, ше 2-3 минути уште малци имаме, па ќе завршиме. Значи до 8 и колку? До 8 и 10? Не, многу е.
Много е, 8 Too и much. 7. 5 минути до 8 и 7. Ајде. Ајде. Ние има пауза 5 минути. После брзо да завършим. Свършим човек. Увечем. Се снимата, но... Извини, Ясмин, не съм на мют.
И 8:07. Добро. Ќе видиме некако како ќе пролетаме низ ова. Дали е окей да почињаме? Да. Валја фалат бе. Кира, јас сакам нешто да те прашам. Ајде. Поодамна и стално заборавам. Повели. Значи Сецка. Океј, ајде ќе ве замолам, дајте да ги исклучиме камерите за кратко, да го оставиме Боријан да... Знаеш, јас сум балетски уметник, професионален, работам театар. Не те слушаме. Најбе молам малце само за кратко изгасете и камерите да видиме што ќе се деси. Повели, Боријан. Дали ме слушате? Сега те слушаме, да. Цецкаше, не можевме да го комплетираме. Ќе го скратам, не знам што ме чувте, што не ме... Ништо, почеток. Ме интересира. Вака, сакам да те прашам нешто поодамна. Јас сум балетски уметник, се бавам со тоа цел живот професионално. Работам у театар тука, сум работел и надвор, не е битно. Прашањето ми беше дали има некоја техника на дишење. Како дишиме ние кога скијаме, кога скокаме, кога... Пошто ние слични работи, некои се слични, некои не е нормално. Дали има техника на дишење? Не сум сретнал, не. Не сум сретнал за тоа да се разговара. А може да глупо прашање, не знам сега. Не бе зашто што? Да, пошто ние исто на факултет тоа сме го учеле кога одиме како да дишиме и такви некои работи. Не влегаме на толкова длабоко ниво. Мислам дека овдека има некоја разлика. Исто, например, има обука на... Метате сосема на место, но мислам дека на скијање неке врши голема улога. Пример, исто на театар, што викаш, кога сме жонглирари, например, на сцена, кој е битно дишњето. Ама не и во сноубордот. Да, добро, јас сум бил у ситуација на актер, сум бил на сцена со познати глумци, а сум балетан и најбитно ми било како дишам. Знаеш, јас сум роден и со говорна мана, понекога знам и да задоткам, па кога ќе се сконцентрирам онака баш нема шанси ни да задоткам, ни Добро, види, тоа се некои, мислам, јас сум ги применувал тие техники за дишење, да речеме кога сум спремал спортисти од спортска психологија, се потекне од јога, нели? У вежбите за релаксација, за визуализација и така натаму, меѓутоа тоа е на друго ниво повеќе. Мислам, знаете, тоа клуб треба да има некој психолог спортски или некој, не јас. Да. Вук медитација со деца, ми се свијаше некојаш да се опуштат. Интересно е тоа, кога спомна више, тука одма ќе тргнам со тоа со визуализација. Значи, добро е нив да ги натерате, ете така, да затворат очи и да дишат малце подлабоко. Сега немам посебно да им објаснуваме ние техника, пошто во големиот дел од целава наша приказка е дека ние не сме завршиле факултет за оваа работа. Ние сме сепак инструктори, значи нема да идеме толку длабоко. Еве, дека се спомнува дека многу често за да бидеме добар учител, значи можеме да прескокнеме еден дел од материјата, да видиме они дали ќе не прашаат. Од друга страна, можеме да ги натераме да се замислат како добро скокаат, како добро возат, како добро лизгаат, како добро прават некој лик, некоја вежба, некој дел, некој вртење. Дека и за тоа и се способни, баш така да ги охрабриме, да ги мотивираме, да ги стимулираме. Има една добра вежба, ај баш кај дишењето, супер, и почињам више со мојов дел, што сакам побрзо да го истерам. Значи, приказката околу тоа дека може да направите некој, особено со мали деца, да им ги доловите поблиску елементите, да речеме оној што е горе-доле кога треба да идат,
не знам, да се ето така да се опуштат, да се замислат прво себе си како некој делфин кој што влегува доле и после хоп горе излага, зима воздух па повторно доле. Хоп горе па доле и преку тоа да се направи и ритамот. Хоп, делфинот доле, хоп, доле, хоп, доле. Тоа е врзано со дишењето, можете да го дадете у ритам и така натаму. Мислам, ама на многу едноставно основно ниво, не е на премногу завлегување. Знаете како ја ова прашање го доживувам како луѓето да бараат магично стапче се во секој ќош, знаеш, па знаеш може и ова битно. Се е битно. Знаеш, се е битно. Најглавно е да бидат безбедни и да се забавуваат. Така тоа треба да ве води. А овие делови од обука ќе ги осетите сами, ќе ги смислите. Ти си уметник, значи исто е оваа приказка, значи со секое понатамошно ќе уживаш се поише и поише, ќе можеш да ги видиш деловите, да обратиш внимание на себе и на нив, повеќе процеси да пратиш. Убаво кажа тоа Драган, дека не можат повеќе процеси, тоа е како е сега. Ти не можевме да слушнеме ние твоето прашање, затоа што имаше премногу камери вклучени, знаете. Така исто човековиот мозок. Значи тој не може да прими, некој може повеќе, некој помалце, но не може да прими премногу информации во ист момент. Затоа дел по дел треба да го разложите. Одма тука ќе произлежам со нече ни да прими. Да, ќе настане конфузија. Мислам толку многу информации, да. Нормално. Тоа е, да, тоа е исто тука. Ме бара еден од Црна Гора, ќе мора да го исклучам, значи од нашиве колеги водачот на тоа МАСИ, нивното црногорско и така натаму. Муаветот ми беше дека се фокусираме на моќта на зборовите. Значи, кога мислиме ние да избодриме некого, јас сум психолог по професија, вечно сакам да кажам дека психолозите се многу големи тупаџи, и да бегате, не се дружите со нив, пошто тие многу замараат. И така натаму, и голем дел од овој муабет има вистина, меѓутоа не е целата таму вистина, има и во другата страна. Значи, овдека алудирам на тоа дека дали повеќе да се занимаваме да ги анализираме грешките, или да се осврнеме кон нешто што би било позитивно. Од кој аспект? Например, имате позитивна психологија, имате психоанализа. Психоанализа се заглавува у проблемот. И толку многу се заглавувате у проблемот, да вие всушност супер го увежбувате проблемот. Само за проблемот зборите. Онда сте експерт за проблемот, а не сте не училе како нов начин на однесување да примените, кој што ќе го вградите во вашето однесување, кој што ќе ве доведе до подобро утре. Исто така и со техникава. Например, еден пример што сите го знаете, нели нема да замислувате розов слоница, сите ќе го замислите. Тоа е моќта на зборовите. И сега исто кога ќе му кажувате вие, не ги виткај колената, не ги виткај колената, или не знам, не го виткај грбот, колената треба да се виткаат. Слуша само виткај грб. Како? Ученикот во тој момент слуша само виткај грб. Да, не е збунете, дува ветер, снег, ова, 300 милиарди глупости, и тоа е тоа. И приказката е тука, вие само, што треба му кажете? Ајде берше, не се закачи. Прави го грбот. Многу јасно. Значи, вие кажете му го она што он треба да го направи. Демонстрирајте му го за да го види. Тогаш многу по-јасно ќе има представа што ќе се случи. Например, исто така, вие за лавина, на некој фрикој, исто е јас, зашто се љутам на шапка, се пуштаат двајца, тројца одеднаш и пазиме. Што пазите, бе, ништо немате појма. Значи, факт, на некој од наредните нивоа ќе имаме и за лавини обуки. Нема ништо не знаат, појма нема. Сега некој што многу сака да вози паудер, вие многу поедноставно, пушти му една снимка како некој го потопува, таа 30 секунди нека трае. Ти можеш 2 сати ја му збориш, но кога ќе го види, кога ќе свати зашто се работи, многу повеќе ефект ќе има. Значи, затоа сакам да тука во овој дел мојта на зборовите да бирате начин како да пристапувате. Пак е тука спомнат погледот и така натаму дека треба да внимавате кај гледате во ученикот. На сега ја се обидувам да гледам у камера, ама гледам исто и овој делов кај што сте вие. Се тука е малце зезнато, не може да се гледаме у очи, нели? Па не може да се пратиме кој како реагира на нашиот збор, меѓутоа на терен тоа е многу лесно достапно. Има еден трик учителски, дека ако сонцето иде, да речеме, на ученикот директ во очи, свртете ги само за 180. Качете се вие горе,
вам да ви иде во очи сонцето, или тргнете се на страна по 90 степени за да ви иде на двајцата од страна. Ако он не ве гледа како разговарате, така многу послаб проток на информации ќе има. Стигнуваме до ослободување од страх, дека од српски ги преведуваме сите работи. И сега Верче, како се ослободи од страфот? Верче дека ја гледам јас само. Чекај Верче, тебе цело време. Еве некој нека спомне која му било овакво. Ние треба да ги извадиме генералните работи, ама низ своите примери кажете како сте го совладале стравот, на пример, да се сигурно ви било страв да возите брзо, да правите нешто, не знам. Па за возење брзо мене ми требаше многу време да се ослободам од тој страв. И само ми дојде. Мислам, само ми дојде. Не видов, морав да пуштам брзина. Плюс кога си ја наместив општа формата да ми биде точна, се осеќав посигурно. Аха, и тоа кај би го сместиле Верче у тоа? Ние у кој дел од овие нашиве тука принципи основни би го ставиле? Ја би го ставил у постепеност, да не ве држам толку многу. Затоа што ти постепено, значи, пак се навраќаме ни тоа, ние ви ги даваме основните делови, а вие треба ги врзувате со елементите. Значи, ослободување со стравот е многу битна постепеност. Значи, да не влегува нагол момент за него. Сега тука, ајде да речеме, како би помогнало тоа, например, кога учите косо отклизавање, бочно отклизавање, како? Кои се тие? Па ја мислам, што би направил инструкторот за да го ослободи од страв, за да биде? Ако мислам тука е ослободување од страв е малце понатака кога више почнуваат да возат, ама мислам вајде така барем ја мислам, па она змијата што ја правиме и сега тој што му е страв на пример да вози брзо, да иде или прв или последен, за да ако биде прв, ја барем кога одам прва, гледам малце поише да пуштам брзина за да не ги кучам другите. Ако си последен, ќе пуштиш малку повеќе брзина за да ги стигнеш другите. И така полека се не може да лета, ама полека ќе Апсолутно. Значи тоа може, тука и во книгава го има, значи ја би го сврстил во учење низ забава или учење во парови. Сега, кога идеме косо и бочно, многу е интересно дека на почеток многу е добро да ги држите за раце. Па дури и после на следното, и основен завој на почеток, кој ќе се плашат да ја префрлат од едната на другата страна. Значи, малци им треба држење за раце, дека не го наместат правилно и додека не ја контролираат брзината кој што треба. Додека ги правите вие тие вежби, и им ги демонстрирате на нив, многу е јако да се насмеете. Они да видат дека вие тоа го правите со леснотија. Не да драматизирате. Сега ќе одиме на косо отклизавање, внимавајте, даската треба да биде на петици, строго на петици, на двете под еднаква тежина. Никако, ако отидете на една, отиде надоле. Ондак сте го посрале до даска. Тоа ви исто како мало дете, некој ако има деца со вас, нели, една приказка ќе ви раскажам за да знаете како се пренесува стравот. Ако го земете детето на вакцина или на нешто треба го боцкаат, ако сте ви уплашен, тоа ќе виришти, ќе урла, ќе се дере, ќе корне болницата. Ако вие сте смирени, ако имате став дека тоа е нормална работа, дека треба да се да малце ќе заболи, дека треба да се вакцинира или дека треба да прими некаква инекција, ќе го прими и детето. Значи тоа тие се рефлектираат работи еден. Ако исто го направите ви ова со смеење, ако у обуката убаците да има забава, тоа ќе трае. И тоа ќе биде забавно. И тогаш имаме учење. Значи, треба бидат безбедни, не знам, да им поставите, например, некоја да скокнат гранка, да се фрли у длабок снег, да се пушти напред, да допре со раката да исклиза. Тогаш ќе го спремите малци за карвин. Сакам да ви кажам дека вие треба да влезете во една ваша креација, да убацувате вежби, да убацувате забава, све да биде безбедно, и на крајот на денот да си одите сите среќни. Они да ве платат, да дојдат утре да ве платат. Пошто еднаш ако ве платат, е помалце добро него ли 2 дена поред да ве плаќаат. И тоа е сега малце занатот исто така. Имам милиарда вежби, нема ги споминјам. Овдека станува збор за грешки. Многу инструктори многу се палат на грешки. Значи, вика, се дерат, особено е тешко да си ги учите вашите собствени деца.
вашата девојка и така натаму, вашите блиски, не знам, со кои што имате разни други односи. Онда тие грешки ве потсеќаат на некои грешки што тие ги прават во вашето секојдневие, што можеби за тоа ве нервираат, не знам. Дека не ве слушаат, особено со децата. И тогаш настанува каша попара, затоа вашите деца најдобро дадете ги на некои други пријатели, инструктори, некои кои што верувате, немој вие сами да ги учите. Теа многу луѓе ме прашуваат кога да се почне да се учи борд. И сега, дали некој има идеја да одговори, да не зборам ја да имам да нападам една чаша вода. Кога е идеалното време да почнете да учите дете да борда? 4-5 годишна возраст. Колку? 4-5 годишна возраст, 4-5 тука негде. Добро, некој друг? Јас пробав мојата киркичка на кај 3 години, ама мислам дека прерано беше. А сте гледале клипови, некој што има 2 years old, старма прави, вози, кочи, скока, иде на боксови. Па Гиро ја учи од 3 години, ја учи керка му вози, видиш што прави. Кој тоа? Па словенецов овој. Абе да, ама не може да се споредува некој што 2 месеци е на снег и некој што иде. Точно. Најдобри резултати. Кирил, ме слушате? Да, те слушам. Најдобри резултати 7 години, кога ќе почне прво одделение. Тој сега второ. Добро, да, исто. Најдобро соработува со... Не се согласувам, ја од најмала возраст би ги учел. Абе, јас искрено мислам дека треба од порано се почне за да направат некој однос со снегот, со ладното, со седење надвор, со влажнење, па постепено и другите работи да ги учи. Ја како принцип би го одвоил тоа само, а и не би давал насоки. Значи, и така и ги советувам луѓе кога ме прашаат. Играјте си вие со нив. Не можете да ни ги дадете децата на 2 години или на 3 години. На нас инструкторите и вие да седите си пиете кафе. Многу е тоа тешко. Не е дека не е возможно, успева, има некои деца. Меѓутоа, мал е процентот на тие што ќе успеат. Затоа тие 2-3 години многу мал е процентот што ќе успеат. Ако вие им внесете љубов како родители, да они си играат со вас, малце, не знам, може и од година и пол, може и од 2. Тука и проблемот е на attention span. Значи деца имаат attention span 3 минути. Така да вие може да работите 3 минути, 3 минути може да работите, 45 минути треба да си играат. И да правите снешко или да правите снешко и да правите скокови. Имаше само еден... да се спушти, да го ставите, нели, да го гаја, ставите во даска и да се спушти од, да речеме, едниот родител до другиот или до братучевот или некој близок. Значи само да лизне малце, после нема да сака да сте кондер. Мојот личен пример е дека мојата постара ќерка која што се има 19 години, почнавме да учиме од 2 години. И сакаше, скијаше, бордаше, нели, не сакаше да скија, пошто ја и мајка бордаме и си бордаше. Мојата помала ќерка која што има 13 години почна со скијање на 8 години. Нормално, не е само до децата, него и до нас. Например, ако мене ми беше преку глава, ја не можев да и го доловам тоа, значи бев истрошен на некој начин. Самото дете не посака. И така, доколку нема флоу, не го форсирајте. Тоа е мојата овако. Сега, тука одма идам со грешките. Значи, грешките се составен дел од учењето. И сега, многу Драган убаво го објасни во почетокот принципите. Значи, да, грешки. Меѓутоа, треба да најдете некој начин да му кажете тост. Значи, добро, можеш да подобриш, или лошо, и пак да му кажеш уште еднаш да го охрабриш на крајот. Во секој дел од техниката. Да му кажете само дека е добро, не е доволно. Да знаете. Значи, треба да го пофалите за нешто точно што го направил добро. Да најдете, ке најдете, сигурно. Не знам, може добро е стел ракавицата. Еј, браво, па ти се научи да ставиш ракавица. Или било како. Еј, добро сега отклиза во првиот метар. После ти избега даската, за да не ти бега, треба да ја ставиш ногата повеќе на задната нога, предната. Карикирам, појма немам што зборам. Меѓутоа само ви го рекол леле светски шампион си уставање ракавица. Ај сега да научиме да вртиме. Да, некако да. Тоа е пристап, тоа е методологија. Тоа е пристапот. И така натаму има доста работи на кои што треба да пазите, меѓутоа тука брзо ќе пролетаме за ова како да ги задржиме. Едниот е уморот, значи различни спремни, различни може да истрпат умор.
ако се уморни, на крај на ден прават грешки. Најголемиот дел на повреди се на крај на дешки, така ли, на крај на ден, така ли е спасители? Имаме неколку тука у група. Или на почеток на ден кога не се загреани. Мотивација. Значи, тренерот мора, инструкторот мора да најде начин како да ги мотивира. Треба да се објасни на родители, на деца, дека не може од еден ден да научи многу нешто. Значи, не може така, треба да го мотивирате да му кажете следниот ден што ќе научи. Па после да направите некаков план, програма, пошто во странските школи имате што ќе учи кој ден, како ќе напредува, ќе иде у прва, втора, трета напредна група. Ако напредуваат, тоа е многу добра мотивација. Најчесто се плашат луѓето од паѓање. Вие како учител, и ја тоа многу користам и мислам дека еднаш го разговаравме, дека учењето со учител, особено еден на еден, ќе ги смали падовите, значи кога го држите за раце, помагате, вие го воведувате и тоа е цената они што ја плаќаат. А таа е поевтина за нив, него ли да дојат 10 дена да се кршат, па гипсови, па болници, па глупости, него ли да си платат инструктор. И вие ќе бидете среќни, и тие ќе бидат среќни. Треба да ова брзо трчам низ ова, значи многу често луѓето кога ќе идат само една недела на бордање прекинут од цела година, не можат да го сватат. Мислат кога ќе се вратат дека ќе бидат пак повторно на она ниво на кое што застанали. Им треба малце прилагодување. И тука може инструктор да се продаде. Први денови земи си инструктор и така натаму. Мислам не тоа да биде као оние што продаваат лижавчиња поред детски парк, мора пазите да не видите такви, нели, поред Луна парк, дојдите бомбунче, лижавче и така натаму. Меѓутоа тоа кога разговарате со родителите, тоа кога разговарате со децата, треба да го направите да биде на еден многу пософистициран начин, затоа што е добра мотивација. Забава и знаење. Значи не може да биде само забава, а не може без нејза. Значи мора да има малце знаење, учење и така натаму. И многу е битно, со ова ќе завршам, дека различните деца, различните луѓе мора да користите различни природи. Не може на некој да му објаснувате делфини, а тој да се плаши од вода, да има, не знам, фобија. Пример давам некој. Не може да објаснувате исто кога е заледено и кога не е утапкана стазата. Значи, ваше е, вие како инструктор, неколку пати да се адаптирате кон условите, кон човекот кој што го учите, и на крајот е многу важно да добие многу позитивен филинг, да биде жив и здрав, него ли да научи многу. Ама и без знаење не може. Тука ќе завршам, фала ви многу. Ако има некој прашање, слободно дајте да дискутираме, ако не ќе тераме да погледнеме малце од видеата заеднички. Некој да ме пофали, да ме искара нешто, да каже нешто свое видување. Јас сакам да прашам околу разговорот со родителите. Што најчесто се дискутира, што треба да им објасниме, како треба да им објасниме тој стил? Фала. Дали треба нешто да ги прашаме, дали нешто треба да им објасниме однапред, дали не треба? Има тука многу родители, например, што би ги интересирало, дали може ја да ги прашам? Тоа е супер. Еве не дискутиравме од која возраст да почнат. Ајде. Ја имав еден пример на шапка уште пред 15 години, мислам дека една ги прати, тоа е на подоцна ми пратен ученик. Имав албанец кој живее у Франција, кој имаше две кирки, една беше 5 годишна, другата беше 4 годишна. Ми рекла да ги учам деца. Ја им кажав дека не сум бебиситер. Во тој момент добив фидбек, не сакаме да го учиш детето. Но едното бе вистина премало, имаше 2 години, што не знам. Од 20 стапнуваше на настапала, нели? По некој час споменат заедно од страна кој ме гледа неговите родители, после ми ги блокира уште недела дена заедно. Зашто? Сум работел кон нив како психолог, родител и сум ги прифатил сето тоа да работам, што тоа беше во игра. Значи може ние 20 минути скијавме, ама тоа беше во игра направено, поточено. Мора биде него забавно за сака. И родителите кога гледаат од страна ме блокира уште цела недела, за да можат они на да скијат. Кој за мене беше многу голем бенефит и многу добар збор тогаш.
И по некој време мислам дека Елена баш ми прати уште некој човек да го учам, поради тоа што мислам дека вие не можете да идете турно на таква работа. Не знам Елена дали текна уште на времето на Техаус беше ова. Океј, да не навлегуваме у таквите моламаце сега приказки, дај да се задржиме на ова. Родителите најчесто не знаат што се случува, има некои што никад не били и само сакаат да им видат децата на снег. По мене треба да се образложи тоа што вие го знаете, да се вратите наназад и да им кажете да често знаат да забораваат рукавици, затоа што вие тука сте и на еден начин здравствен нивни советник. Значи дека треба да биде ова здравствено образовна приказна, дека они треба да дојдат со вас, значи треба да имаат ракавици, значи треба да се пазите, да ги намачкате за сонце. Тоа се многу чести. Ние многу често тие ги ставаме во еден мејл и ги праќаме. Меѓутоа и покрај тоа луѓето сакаат да разговараат. И не треба да ве мрзи да ги објасните сите детали. Да, со автобус ќе се возиме, ќе дојдете таму, ќе ве пречекаме. Аха, ама ќе има ли кај да се пресоблече? Па ќе има, да, ќе отидеме таму и таму. Сите работи кои што вам ви изгледаат едноставни, треба да ги објасните уште еднаш и затоа треба да имате стварно дебели нерви. Како ќе се пресоблечат, кај ќе ги сушат кондурите? Тоа најчесто ми било поставувано прашање. Попладне, па има ли кај да ги сушат кондурите? Па не знам, ние се договараме у смена да има еден одговорен од 4 сат до 5, ни сите соби поминува, како ги мести сите, или најболje да ги научи децата сами да си ги местат на радиатор кондурите, да ги извадат улошките, да ги стават ракавиците смрдени, пошто ако не им се исушат, ќе им се смрдат. И тоа, знаете, кога ќе го објасните на родителите, они сваќаат дека вие сте им потребен. Исто така, ако е се за саат 2, да му објасните на родителот дека не може за саат 2 баш све да научи. И тој ќе го свати тоа. Значи дека е потребно вие да бидете таму за да го заштитите и да си, она што го зборевме, си научи побрзо и да си може да се ужива после. Океј. Јас ќе само за кратко ќе излезам со овој шер. Ќе идеме на видео. Со кратки коментари на целата приказка. Само кажете ми дали добро гледате, дали го направам фул скрин од се да е подобро и дали сецка или не сецка. Да, може само звук да исклучиш таму. Да, малце исклучувам, многу е јак, во моментов тоа го правам, фала Филип. Кај видиме се? Океј. Дали ме слушате? Исклучува звукот на видеото. Може да го изгасиш звукот на видеото. Океј. Дали е во ред се? Да, се е топ. Добро. Ајде да сакам сега коментари за кој лик станува збор. Овде на словенички не знам дали ќе го разберете и боле да не го разберете. Кој лик е ова? Основен завој. Добро. Друг некој, дали има некој друго мислење? Нема никој друг мислење? Кој е овој лик? Не е основен завој. Да, одговорете не е основен завој. Кој е овој лик? Брз завој, ама малку споро го прави, ама има ритам, се гледа. Да, Анчи се приклучила, здраво Анчи. Не ве гледам јас, пошто ми е тргнат ова. Океј, ова е брз завој. Ритамот е горе-доле. Виткањето го гледате како е. Значи, ова е позицијата во која што треба да се чучне. Подеднакво на двете нозе. Тежината е цело време на двете нозе. Да знаете, за брз завој. Едната рака покажува кон носот, другата рака покажува кон опашката на даската. Погледот е во движењето. Сега е најгоре. Делфинот сега зима воздух. Хоп. И полека нурнува. Хоп. Се дига. Хоп. Доле. Хоп. Доле. Искористете тој ритам за да им објасните на децата. Хоп. Доле. Хоп. Доле. Ова не е многу стрмен терен, ова е као жутиот некој, ете го халфпајпот позади да речеме. Сакам да ви кажам дека основното е во оваа вежба да можете да ја контролирате брзината
да биде во исти ритам, исти завој и така тогаш ќе знаеме вие дека сте добри инструктори. Идеме на втората. Дали некој има прашање за ова? Нема. Океј. Ова е една вежба, само кратко, ова не го работевме. Ова е 180 carving, многу интересна вежба. Верувајте ми дека секој што е второ ниво, оваа вежба треба да ја знае, да карва. И не само да карва, него да прави 180 од кант да слетува на кант. Како што можете да гледате, секогаш е фронтсайд, без разлика дали се работи за switch или за regular или за goofy rider. Секогаш се работи на фронтсайд. Океј, тоа беше кратко само околу тоа. Ова следново не знам ни ја што е, а еве вие треба ми кажете. Кој лик е ова? Карвинг. Да. Гледате како набива притисок, сега е притисокот најак, хоп, кога ќе се дигне, као малци да подскокнува. И ја префрлува веднаш на другиот кант, без да има метла од позади, како што имаше на брзиот завој. Значи, само ја искористува струкираноста, геометријата на дъската, и се префрлува на другиот. Овако, сакате карвинг уште еднаш да го изгледаме? Може. Океј, пратете сега како се движи косо и како се спушта. Од горе иде доле, значи нема горе и доле. Значи цело време иде надоле, сега е во најака, сега се дига и се спушта. Во моментот кога, еве го моментот, значи он се уште оди, да речеме, на фронтсайд, меѓутоа е пребацен на задниот кант. Гледате, оди во правец во кој што не е нормално да си на тој кант. Меѓутоа таа брзина која што има му дозволува да го започне завојот кој што ќе го однесе после на другата страна, да биде преку падната линија на правата страна. Не знам дали ме разбирате фино. Да. Значи он сега се движи као да треба да биде на прсти. Така, он е сега на прсти. И се пребацува, тука ја пребацува. А нормално, ако одиш наваму, значи лево на нашиот компјутер, треба да си на прсти. Ама пошто има брзина, он може да ја пребаци на пети и полека да влегува во тој завој. И тоа е тој ролер костер што ви го кажуваме, кој што секако второ ниво мора да се контролира брзина. У секој следен завој на карвинг мора да имате иста брзина, да знаете. Не ви збориме многу за испити, ви зборуваме за како да се прави техника. Секогаш кога ќе отидете, погледнете ги овие видеа, снимајте се, погледнете што правите, анализирајте, вежбајте. Да видиме што е следно. Да, некој кој трик е ова? Добро, готово. Океј, ова е 360. Ќе анализираме, значи на самиот залет дава ротација со рацете, мора да знаете да го раскажувате, затоа што тоа е ликот кој што треба да го објасните и да го полагате. Погледнете го видео. Само малце погледнете во 360-то и размислете околу тоа. Океј, само мала пауза, ќе бидам отсутен секунда. Сепак сме во домашни услови, извинете, имав некои падобрански акции.
Ова е бейзикер, ова е основата на сите скокови. Многу убаво покажува, значи немате во воздух, што е можно идат нозете кон телото. Нешто ја направив, нешто изгледа што не треба, секунда да го видиме, да го вратам. Бейзикер, еве го. Не знам дали ме слушате, све окей? Да. Значи, во моментот кога е највисоко во воздух, човекот ги прибира, многу брзо ми иде, не можам да го стопирам, ја го неуспорено. Значи, нозете што поблиску до даската. Потоа, пред да слета, нозете ги исправа и во моментот кога слетува, амортизира колку што е можно повеќе. Едната рака покажува кон носот, другата рака покажува кон опашот на даската. Погледнете го уште еднаш и мислете на деловите кои што ќе ги бараме да ги кажете. Првично да ги кажете за овие скокови. Сега кажете ми, тежината каде е? За време на одскокот. Еве, успорено. Е, тежината каде е? Као Оли. Што значи тоа? Не те разбирам. Не знам никој збори. Се прифрла тежината малце на задна нога и после тоа се собираат, за да се слета 50-50. Да, но овдека, не знам дали не пратеше, кога зборевме, ние тоа за Оли, да, за некои трикови може да биде така, меѓутоа за основен скок не. На основен скок и тука мора да ги разграничите работите. Во основен скок тежината е подеднаква на двете нозе. Чи нема на задна нога. Никако. Значи може би овој бордер така изгледа. Меѓутоа теоријата, која што и праксата треба да направиме да минеме подеднакво на двете нозе. Ако ти скокнеш и убаво се доскокнеш на 180, тоа ни е дел од испит за U2, тогаш ние ќе го прифатиме тоа. Меѓутоа, треба да знаеш како да го објасниш. Дека Оли и Ноли избегнуваме кога обдиме на овие трикови кои што ги објаснуваме, 180, 360 и така натаму, затоа што тоа го изместува тежиштето. Овдека е на двете нозе и доскокот и одскокот и залетот цело време тежината е на двете нозе. Еве уште еднаш, например, каде е поставеноста на рацете? Појма немам. Поставеноста на рацете на залет. Може такво прашање ќе добиете. Каде е поставеноста на рацете на залет? И каде е погледот? Не знам, еве некој ако сака, нека каже. Не се плашете, нема врска, не ставаме оценки, него само дискутираме. Исто над даската, задна рака на опаш покажува, предна рака на носот си покажува, погледот напред, за може да се види одскок, доскок, тоа е тоа. Океј, идеме на следниот трик. Погледнете ги овие видеа, значи не гледајте видеа кои што, не гледајте и видеа кои што ќе ви бидат интересни. Не знам, меѓутоа гледајте ги овие. Еве ти го тоа што го зборуваш. Значи сега е во моментот на задната нога, за он од тука како од одскочна даска да се отфрли и да направи Оли. Тоа е тоа што го кажа Филип ти пред малку. Гледаш како изгледа на така. На задна нога. Што има друго интересно за Оли? Друштво? Дека користиме даската за да скокне. Добро, друго? Во оваа фаза во која што го застанав? Клекнува за може да скокне поише. И уште нешто, точно е тоа, но и уште нешто. Anticipation. Навалуваме на напред прво, па после на нас. Точно. Основа за сите трикови. Не, баравме да каже некој дека се навалува на напред. На напред иде, гледате колку е предната рака доле и тежината предната. Па после иде назад, се префрлува и тоа е динамиката за Оли. Таа мора да ја научите и да ја кажете кога ќе ги учите учениците, кога ќе ви спрашуваат и така натаму. И после ова другото е горе доле окей, у воздух треба да се прибере, што е можно. Секогаш инсистираме на оваа позиција, значи рацете една напред, една позади, колена према гради, газ надоле,
на двете нозе и таков да биде доскокот. Од кога ќе доскокне да амортизира. Тоа треба вие да го покажете. Океј. Ова е косо отклизавање, значи ние сега ќе го гледаме како е косото отклизавање, меѓутоа има уште една вежба која што се бара од инструкторите, меѓутоа ние немајќи толку многу време, ја прескокнуваме. Тоа е окрет, значи вртење за време на косо отклизавање. Значи сега иде на свич и така натаму. Значи ова у принцип не го правиме со учениците, го правиме како инструктори. Така натаму. Тука може само кратко да видиме и да искоментираме што е се извинувам, што е како е поставеноста на косо отклизавање ако сака некој. Следниот час имате значи следниот час имате, вие ова треба ги презентирате ликовите и ние ќе се договориме како ќе се поделиме. Еден ќе научите, а еден ќе добиете. И тоа ќе бидат вашите одговори. Дајте коментирайте што е во моментов. Во овој случај фиксирана му е едната нога, односно тежината ја префрла на едната нога, така што прави на некој начин хеликоптерчиња, што ги кажав. Не за тоа, не. Извини што те прекинувам. Тие нема да ни бидат составен дел од испитот, само за косо отклизавање. Сега сум го застанал во косо отклизавање. Значи само за косо отклизавање, како беше поставеноста на телото и така натаму. Центар на тежиште на средина на даска, тоа значи исправен грб, свиткан во колена, куковите нанапред ќе му дојдат. Нанапред во стил да биде центарот на тежиште, да биде задникот да биде центарот на тежиште технички гледано. И тоа е тоа. И рацете да покажуваат на нос и на опаш. Рековме дека овдека можеме рацете да ги спуштиме, тоа е промена некоја у меѓувреме што се има случајно на светско ниво и кај нас. Во косото отклизавање дел од тежината е малце повеќе на предна нога, да знаете, за да се иницира движењето диагонално, да знаете. Даската не карва, него по цела тежина. По цела држина обронува, значи не се оди на кант и така натаму. Добро. Одиме на следниот лик. Што имаме тука уште? Ќе видиме. Еве го тоа што вие мислевте. Еве брзината со која што треба да се движите кога правите основен завој. Минимално. Ова е долниот дел на жутиот. Го гледате изборот на теренот. Еве го наслонувањето напред. Разликата од ова до ова мора да ја покажете многу јасно. Значи, кога одиш косо, вака се оди косо. Тежината е благо на предната нога, кој што можете да видите, и он се движи косо. Зашто погледот е горе во моментов? За да види дали доаѓа некој од горе, дали се мене сврти. Да. А обично, кога оди косо, погледот ќе биде во оваа насока. Погледнете и обратете внимание како се става тежината на предната нога. Колку изразено. Приметувате? Тогаш даската, што треба да се случи се? Се крива тейл. Минимално. Добро, да се крива, ама... Не се крива, се ослобода тежина. Што следи, сакам да... Даската се врти надоле. Право надоле. Мислам право надоле. Да. Зошто е тоа така? Заради тоа што природно така ќе оди даската. Да, што е на предната нога и таа оди право надоле прва. Океј. Еве даската се иницира вртење на глава, раце, рамења и доле за да се заврши завојот, да се успори брзината. Со константна брзина продолжувате на другата насока. Ова е фронтсайд
и доле. Ова е таа позиција што сум ви ја сликнал, што сум ви ја извадил како принт скрин. Во која позиција правилна е свиткано. Гледате колку се колената свиткани, гледате колку е газот надолу и така натаму. Ирца, на полагање мора и рацете вака да бидат? Не мора. Рековме. Рацете глупости за мене рацете вака. Ама добро ти пошто си шизик. Нормално. Да. Него види, за да им покажеш ти, ако сакаш да бидеш учител, ти треба да глумиш за да им покажеш на децата. Така се рацете, оскоменци. Значи, да, ако вака беше до лани и преклани. Овие години се сменети. Ако рацете не ти се така, нема да имаш проблем на полагање. Но, за да покажеш фино, користи ги понекогаш. За да, ако не ти се така, како треба да ти бидат? Како сакам природно. Не како сакаш, како ќе возиш ти, така ќе биде како сакаш природно. Не сакам ти кажам вака рацете е глупост за мене. Види за тебе да, но сега тука ти си во една ситуација кога ова е школа на државно ниво. Ние даваме лиценци со кои што ги одобрува Агенција за млади и спорт, Скијачка федерација. Не, те разбирам, Кире, ама дали вака рацете мора да стојат? Да, рековме не и те прашувам како. Како треба? Еве вака не мора да стојат. Ова не е погрешно, но како би било исто така не да е погрешно. Како би било другото исправно, второто, две опции дадовме. Во некој од претходните предавања, ако не можеш ти, некој друг нека каже. На мјут. Како? На мјут си збори, си објаснува. Предната рака те води, а задната ти е доле у стело. Добро, некој друг сака да каже? Предната рака ти е напред на даската, а задната ти е на кај што завршува даската, сепак ти пајат во линија на даската. Да, во носител. Еве уште еднаш изгледајте го, обратете внимание на целиот основен завој. Ова е по мене еден од најбитните ликови и треба убаво да го знаете, да го покажувате и убаво да ги учите учениците да го прават. Добро е школски сакаш да кажеш, така? Ние тука учиме школски, да. И ти мораш да бидеш вака. Ќе учиш ти некого како ќе го учиш, бате. Мораш школски да учиш. Ве молам, не влегувате вака у дискусија. Значи, ние тука учиме школски. Тоа го правевме и го покажувавме низ слики. Исто вие секако ќе свртите. Но вие кога ќе свртите како што вртите, значи како што си знаете да вртите, така нема да може да ве видат тие што ги учите како вртите и нема да им биде јасно. Затоа овдека ние драматизираме. Ова е тоа што ние ви објаснувме дека вие мора да бидете многу транспарентни, значи мора да они видат што правите. Да драматизирате, значи идете многу угоре. Да идете, видете колку иде он на предна нога за да покаже. Он е инструктор, он покажува на почетници. Ние тоа бараме. Ние не бараме вие да направите 360 со граб и да биде профи. Разбирате? Значи ние бараме да направите основен завој тој да биде профи. То ова вака да изгледа треба. Вака треба да изгледа. Добро. Дали Филип ние само се надоврзам. Знаете колку ќе се наведне. Тој драматизира. Не за навалувањето не е проблем, за рацете е проблем. Рацете покажуваат даската на даската. Не може вака со завркавај. Добро. Значи мавете што он води тука бе. Не може сите одеднаш, ве молам. Па ме интересира зашо не би можела вака. Не, окей, добро, не, ве молам. Значи може вака и може како што рекавме, едната рака на нос, едната на тел. Така. Рамената оската на рамењата. Значи мора да биде паралелно со даската. Фала ти многу, Филип. Да. Тоа, некој друг сака уште нешто да праша и да додаде? Јас сакав да додадам слабо Там дека многу поубаво е кога се кренати рацете нагоре. Ајде. Како е? Телевизорот не да слушаме веќе. Јасно. Ме слушате? Тоа, да, Филип, да, дека тогаш имате представа каде се и што се. Значи многу поубаво визуализација може долови многу поубаво моментот затоа што тога како влие ротирањето на рамењата, како влие конкретно на даската сама.
Океј, еве ви ги уште еднаш, ќе ви го пратам линкот, овие нешто тешко се наоѓаат на срчу на YouTube, ќе ви го пратам линкот, погледнете ги уште еднаш дома, ова е борд слайд. И сега сакам некој да ми каже кој борд слайд е ова. Фронт. Добро, некој друг? Мислење друго? Сите се согласуваме дека ова е фронтсайд борд слайд? Добро. Овдека залет, поставеност, излез и така натаму. Во овој момент кај беше тежината? Дали може некој да ми каже? На предната нога. На предна нога. Да. Овдека беше скоро цела тежина на предна нога. Океј. Ова е? 50-50. Добро. Гледате влезот во на самиот скок. Добро, вдека он прави мало оли. Keep America free. Добро. Тоа е тоа. That's all folks for today. Некои глупости. Океј, може да го привршиме, тоа сами некои што се појавуваат ствари после на YouTube. Јас ќе ви ги испратам линкот од ова на Viber. Некои други прашања, за следниот пат ќе се договориме како да работиме, како ќе биде настапот пред врста. Значи, ваше е да ги научите ликовите, да знаете каде е тежиштето, каде се рата, каде е поставеност, каква е поставеноста. Динамиката, ние ви ја дадовме структурата. Во нашите презентации имате структурата. Меѓутоа, за секој дел, од секоја точка, треба да кажете барем по 2-3 реченици, за да може тоа да има смисла. Тие реченици треба да бидат исправни. Тоа треба да се знае. Во борд слайд, таму е тежината. Во основен завој, таму е тежината. Таму се рацете и така натаму. Океј. Некој прашање? Дека завршуваме, 9 сат стигна. Ќе добиеме инфо на Viber групата кој, кога, како ќе биде? Да, ќе се договориме. Okay. Има некој да преферира нешто, ако некој не може еден ден, да може друг ден да пише, да ми каже, за да направиме таков распоред, ќе треба да бидеме доста брзи, значи имаме доста ликови. Ликовите ви се дадени во агендата, ги знаете, обратете внимание на тие. Секој ќе добие по еден, договорен. Значи да, Филип, ќе сте пишам јас на овако, ти ќе бидеш за појма немам. Ти ќе бидеш за основен завој. Так. Горијан ќе биде за карвинг, не знам, ме разбирате, ќе се договориме, како ќе дое, како е списокот, како идат ликовите, така ќе ги поставиме. А вториот ќе биде некој кој што ќе ви го поставиме ние, за да има смисла. Едното е вежбајте да зборувате, повторете си ги, во настап пред врста се зборува во како да имате директен однос со клиентот, значи не ни објаснувате нам, него му објаснувате нему, а ние ве слушаме. Разбирате? Значи Филип ќе објаснува на Вера, нема мене. Разбирате? Ке се обраќате во кое лице еднина? Второ. Во второ лице еднина ќе се обраќате. Да, и така натаму. Ама сега раците како, вака или? Извини, тоа пред група ќе биде на тоа тестирањето или индивидуално како? Пред група, да. Вие ќе треба да го објасните пред сите нас тука. Ние тоа го правиме на снег и е многу позабавно и поинтересно, но поради ограниченост со време и паника дека не работеа ски центрите, ќе го направиме на Viber, на ова Zoom-ов. Тоа е окей според мене, затоа што треба да разговарате. Значи ќе гледате да не ви биде како што ми е мене тука книгата. Нормално ќе може да си го каже тоа и одма ќе се знае кој колку се посветил. Имате недела дена, посветете се, видеата гледајте ги и читајте го тоа што ви е напишано. Книгите ги имате, тие што ги немаат нека ги земат. Некој ми нарача, стварно не ми текне, некој нека ми се јави, се шетам низ град, у комбе ми се, ќе му ги доставам. Кирца, практично дошо на Мавро ќе обреме, која? Да. Ама
Па ако кажеме на 10 декември, има уште 8 дена, а не знаеме дали ќе можеме. Брзо ќе биде договарањето и ќе гледаме да ускокаме пред сезона. Така да, тоа те прашував дали пред сезона ќе биде. Ќе сакаме, да. А дали ќе можеме? Не знаеме. Да, никој не знае, да. Океј. Ја книгата си ја земам од кај тебе, утре деновиве. Добро, звонете. Јас имам прашање. Кажи, Јанчи. Дали следна недела ќе има и во понеделник и во среда и ќе бидеме поделени по 2 групи за... Да, тоа кажа, да. Океј, супер. Кажи ми која ти одговара, во тој ден да те ставиме. Ако има некој, ако некому му е седно, да ставиме во овако. Ако сите сакаат у среда, onda ќе влечеме ждрепка, па нема да може сите у среда. Мислам, ќе се договориме фирски, да знаете. Океј, фала ви, мене ми беше стварно пријатно да разговараме за бордање, за вакво, имаше досетки, имаше смешки, имаше смејни, убави коментари, фала ви многу. Фала и на тебе. Ајде, лека ноќ, дечки, поздрав. Дечки, поздрав, чао, се слушаме. Чао, поздрав. Чао.